Гледам дека нешто пробвате да направите, тоа ми е јасно. Меѓутоа, една работа треба на сите ни најасна. Прв и основен закон во државата е Уставот. Значи, ако Уставот вели дека образованието, секој има право на образование, не можете вие со други подзаконски акти, со уредби на влада, со заклучоци, тоа да го ништите. Значи, вие треба да најдете начин, дали преку советувања, дали преку едукација, не знам, затоа сте влада. Меѓутоа, не смеете да ги оставите децата без образование. Не смеете да се повикувате на тоа дека пишело во законот за вакцина да донеси потврда или не потврда, да го оставите без образование. Му правите трауми на тие деца. Му правите трауми на родителите на тие деца. На фамилиите. Ваше е како влада да најдете решение. Меѓутоа, кои решение да го најдете? Тие деца мора да ги запишете на училиште. Мора да имат можност да си го остварат своето уставно право. А вие после решавајте го проблемот со вакцините. И чисто да ве подсетам. Дел од проблемот сте Социјалдемократскиот сојуз и оваа влада можда и го потпалил со тоа. Ви текнува кога излегавте со пароли дека ќе влеземе во ЕУ и конечно ќе добиеме сигурни вакцини. Имаше билборди. Можда дел од луѓето ви поверуваа тогаш и си рекла, чекајте тоаш, дај да не ги вакцинираме децата сега, ќе ги вакцинираме кога дојдат сигурните вакцини со Европската унија. И сега ги присилвате тие истите луѓе кои што не ги вакцинирале своите деца од разни причини, најлесно ви од позиција на сила нема да дојдете на училиште. Врз основа на кој закон му забранува да не одат на училиште? Свесни се директорите дека за тоа може да одговараат? Свесни сте вие како министер дека имате обврска тоа да го спроведите? Министерството за здравство дека си е тера нивната работа. Вие како министер за образование сте должни секое дете да го запишите во прво оделение, да му возможите да има образование. Гледам дека имате уште информации кои што сакате да ви ги доставите, јас би замолил, ево да, како второ дополнително прашање, да се доизјасниме. Благодарам. Благодарам. Министерот за образование ќе даде одговор на дополнителните